Се враќаме назад во студиото и доколку малку подоцна не се придружите ова утро. Ја да си се пофалам со подарокот кој што денеска Милина ми го подари, а есте како и колегите од телевизијата. Тоа се овие производи од Стокомак. Тука ние маслото од сончогледово, кој што е, се нарекува кузина и е одлични богато со витаминот Е. И оно што е важно, дека нема палмово масло во него. Тестенините италијански, кои што ни дајат од Сицилија, кога станува збор за тестенините, верувам дека италијаните се број еден во сето на кое што го прават. Имам најразлични, тука се фусили, шпагети, мали макарони, лазањи. Навистина е одличен предлог за што може биете вкусно и вие денеска да си подготвите. Мојата колешка Милина подготвува кафе, да бидеме, како што кажавме, добри домакинки и да ги почистиме, освен со убави сопчиња од Олимпус, како и со едно убаво утринско кафе. Верувам дека ќе им се допадне и да продолжиме со разговорот, сите заедно, на иста трпеза со нашите гости ова утро, па и да ги погледнеме од оние фотографии кои што денеска тие ни ги донеса. Милина, дали кафето ни е? Па, еве ни се вари. Полека-полека, да не биде на брзина за како кафе ни пијат гостите? Докторот пие со малку шекер, а Калин и професорот горко. А, значи они ги горко без шекер, да, да, да. Требаше обратно. Се надам дека убаво ќе биде. Јас го правам малку погусто. Да, да. Затоа што ретко кафе за мене не е кафе, а некој сака нели за да може да испие по неколку на ден. Да. Ама јас од Савајле си правам така убаво една голема. Мислам, можете да видите чашата со логото на Канал 5 и јас така. И Верче, Бога ми, убаво едно големо кафе за расонување. Така, утрински луѓе мора. Така? Таква чаша мора да испиете, веројатно со логото. Нели? Мора. Да, да. Па како? Да, да се знае каде директор. Пиеме кафе? Е, така. Еве го, уште малку. Уште малку? Да. Па ќе одиме во трапезарија, така си го наредува. Да. Тука ни е како ке дома, во трапезарија. Кујна, трапезарија, таму дневниот престој. А Руберт, каде што си со гледачите? Таму канцеларија, да. Таму официјалниот дел. Таму со гледачите. Руберт, си ги има централната иста така места, но ете и ние на една трапеза се седиме. Имаме фотографии од... Да, денеска ќе споделиме такви поинтересни, да Калина исто не донесе различни фотографии кои што не може да ги најдеме на социјалните мрежи и верувам дека ќе ни биде и тој дел интересен да споделиме нешто што не се нага, впрочем и тоа е целта. А и од она кое што докторот кажа, како си го поминува ово време, така имаме можност и прилика да видиме и внуката, а исто така и од професорот. Некои така лични приватни фотографии кои што се од убави патувања. Значи, ете ова така? Да не ги утнеме, ова да. Е со малку шекер. Докторе, повелете. Хвала. Професоре, повелете и вие. И Верче сега ќе го донесе. Ете така. За ова. И за наша Калина, повели Калина. Верче, со чии слики додиме? Прво, што велиш? Да водиме прво со фотографиите на Калини, јас се согласувам, професоре, во право сте. Сам по бон тоа. Може да ги видиме, па потоа... 8 март се приближува, да. Така, да ги видиме, Калина ќе си ги коментира. Джентлмени давате предност. Абсолютно. Ајде. Са двете мои умилени кученца. Ова е дворот, Верче предпоставувам, ќе го препознае. Така е, Калина. Дворчето во кое што израснавме. Мирлин. Е кутрето кое што ја држам за врат, буквално за кајфче, и Луци од позади ни се смешка. Веројатно дали имам некој поема, немам 8-9, а така, може би лично, максимум да. Годинки, та многу си ги сакав кутринјата, израснав цело време со обкружена со животни. Дали па, сега имаш куча? Во моментов не сакам, после смртта, да речем, на последното така. Домашно милиниче, немам, верувајте, душа, срце да ги преживувам повторно тие емоционални, зашто членот семејство е, и не можам да губам така. Повеќе, искрена да бидам и се оградувам, сакам, но моите пријатели нормално, нон-стоп се играм, се уживам, меѓутоа, не знам дали би сакала повторно да преземам таква одговорност, превише се преврзувам. Така, Име тука на клавир. Е така, Natural Habitat-от од мала, како почна приказката, имав 4 годинки, мајка ми, многу драга пријателка, која што работеше во хорот на опера и балет, забележа дека малово девојче, кое што
Ностор бев позната по тоа што си приблем. Ја прво научив да пеам па да зборам и да имитирам звуци, значи буквално мало мајмонче циркузант. И пофаќав наводно на англиски пеам, врска немам ни од англиски, но се трудам нешто да имитирам. И го фати фуцата и вика, луѓе, вие мора детево да го запишете у музичко, ова е крајно талентирано, слушаш што прави. Да. Абе, музика, да во ред за култура, да во ред се тоа многу убаво и ние сме. Ама не се заработува, тој му обет. Ама не ли екзистенцијалниот момент? Абе, запишете ја. Стандарт. Ридко сте детево, запишете ја, запишете и така ги намоли. И пијаното не беше реално моја прв избор и желба. Јас многу други по експлицитни инструменти, по специфични сакав, ама ми рекоа немој пијано, тоа е стварно основа. Така, за хармонски поготово. И за нижо музички, за се мора со... И општо, општо е еден денеска, јас може би сега веќе имам некои рудиментирани знаење зашто не го користам толку често како што сум го користала на времето, меѓутоа апсолутно ми е беспрекорно најголема алатка во музичкиот сектор. Така да, да, со мама сме овде кај Свети Пантелемон горе. Знаја моите да ме однесат на пита и кисело млеко, не знам дали се сеќавате вие, дека горе во ресторанот тоа беше посебен специјалитет, топла пита и кисело млеко и тоа ми беше еден од омилените работи кои што ги правев. Да. Сега не работи, за шал? Не постои веќе. Така, и поздрав до мама, еве. Да. Фраерка тука со цвикерите, да, Милена и менјачки сте. Да, поздрав и од мене. Да тука се гледа дека веќе станувам гурман. Ако сум да јас така, нели, не толку курпулентна особа, меѓутоа, во секој случај имам капацитет како возрасен маж да јадам. Заедно бара-бара со сите мои другари. Значи. Екстремно. И така со моите другари нон-стоп се надпреваруваме кој може сериозна количина на храна да изеде. Ете, ова е доказ дека на вистина од многу одамна Калина е познатиот јадач до ден денеска. Повторно фотографија, вежбање, затоа што за разлика од сите други деца која можеа да се излегуваат кога ќе им текне надвор да си играат со другарчињата, Калина мораше да седи дома и да вежба. Сега тоа беше колку убаво, толку и непријатно за едно дете, нели, како искуство, но многу важно зашто ме смени таа дисциплина тотално. Така. За сите така работи во животот. И музичкиот свет си носи поинакви предности. Јас буквално бев поинако облечена кога идам на училиште во основно, кој што ние, нели, карши, да, буквално преку ограда и нормално секогаш доцнев, со што живеев преку ограда. Колку си поблиско, повеќе доцниш, тоа е лепичано правило. Секогаш, ама затоа кога ќе требаше да отидам на музичко, дали на солфеж, дали на хор, дали на било што на инструмент, јас се облакав поинако, имав други другарчиња и ужива во тој живот, втор живот, паралелен. Така е, така е, на вистина. Исто сум, ми се чини, ако не сум грешка и тука на Пантелемон, со моите, само моите не се на фотографија нормално во моментов. Ова една домилните фотографии на повеќе мои близки другарки и другари, заради тоа што ја имам таа типична моја насмевка, што вика до ден денеска си ја носиш, ете си, онака во есенцијата можеме да те насетиме дека си била иста и си останала. На некој начин, да, по тоа сум позната. Баш убаво. Баш убаво. Убави фотографија, дете. Да, косата од секогаш ми била заштитен знак. Леле, чекај га. Овие се... преса. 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 Леле, ова беше, да, хит. 4,5 часа им требаше на 3 дивеки да ме пресираат. Значи, буквално, не им беше баш многу забавно искуството со мене, затоа што имав коса. Да. Да. Ова е прв пат во животот да имам волку кратка коса. Сите ме познаваа мене по екстремно долгата коса, као Калина која плавата со косата. Со косата, да, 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 таа Калина. Е, тука сме веќе фамилиарно со веќе чешката страна од линијата. Значи, мама нормално до десно, прс линијата сум јас. Тато... Да споменем и дека твоите родители беа доктори. Така е. Така е, ги разговаравме баш со професорите сега и тој аспект од... Се очекуваше да бидеш докторка? Многу, нели? Ефтен, толку природно ми е тоа, натурал хабитат ми е на јас да гледам и такви работи. Татко ми ме носеше и многу мала и во операциона сала од другата страна на стаклото, немав никаков проблем. Имаше, за буља на вистината беше срце болест, некој имаше пит бајпаси во Хјустон опериран. И јас од многу мала научив многу нешта за во текот так, за грижата, да, за негата, да. И поради тоа што имаше примарно терапија за антикоагуланси, во случај да не дај Господ се повреди физички, да се изгребе или да се исече, тоа беше малку специфично и опасно. И една таква ситуација, јас немав ни 10 годинки. Мајка ми тоа подобро го знае за која година било, да, точно, јас на вистина не можам да потврдам.
но му го спасив буквално животот од искрварување со зауставување на крвотокот на све, значи за раната тоа беше рак, раката беше повреден во левата ми се чини, пресечен од голема срча од стакло, од искршено, искршен прозор. И го однесавме на пластична хирургија и тогашната и сегашна директорка на пластична хирургија. Уф, името. Како му? Софи Пейкова. Не, веројатно претходната. Туджарова, благодарам. Туджарова, ете така. Беше фрапирано тоа што кој како тоа, каде бил? Тоа, да, каде так. Бил претходно за да го преврзат и се и само излегуваат и викаат, она и она само вака буквално подбутнува малку мајка ми вика чистито колешке, а јас малецко дете мислам. Мислам тоа беше како присмешно, ама многу убаво и благодарност. Да. Благодарност од моите родители ми купија предиспозиција генетска. Што си го чувам така скриено до ден денеска, како благодарно за тоа што ја направив таа работа. Оде сум веќе матурантка, да. Веќе сум апла плава и со шишки и дифтар нормално, заради тоа што веќе ние рок-н-рол аспектите. Видем како скирското во тебе, веќе се ти клавирам од страна. Да, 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 бевме мирни, што бевме мирни, си го оставете ме малку да се опуштам. Да. Да, тука се приметува баш тој дел од мојот живот, инако овој период буквално не се занимавав со музика, зашто тука беше моментот кај што мама и тато сечат и велат сега малце ќе учиш. Так. Па после ќе размислиме што ќе се случува со тебе. Релативно е добро да го искористиш мозокот што го имаш да направиш нешто паметно. Во исто во средно претпоставувам. Да, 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 класа, матура, да. Буквално четврта година средно. Четврто 13, значи 13-ката ни е познати, да. Така, да, интересно беше што иако јас не менував многу училишта, се менуваа насловите на училиштата. И секој свидетелство ми е со различен наслов, па некој вака од страна кој ќе рече, што правеше девојчето? Ја прехрнувале во училиште. Што правеше? Нема врска. Ама да, тоа е интересно исто да, да се каже. Так. Да. Ова е табло, така некој табло, искривени да. Цели за табло. Да, на местени тогаш да. Така. Ве молиме завртете се од оваа страна, да. Сите на иста страна, ете сум тука уште. Малецка се шетаме, кој знае каде е ова веќе, јас не можам ни да предпоставам, некој ги препознавам. Значи, ова беше буквално вече, јас фатив, влегов улетав кај мајка ми се јавив, да, знам да, се, добро, да. Пошто она ја следи емисијата редовно да. И она е најспремна од сите. Ова следна во фотографија што покажав, така што сум со жолтото капче, тоа е веќе во Германија, заедно со хорот, детскиот хор Пикола, Весна Димчевска можеме да ја поздравиме, диригентката. Да. Која што исто така изврши страшно големо влијание за се што се станува збор за музика во мојот живот. И тука имам некои 12 години, I think, така, од прилика. И тука сум во некоја хип-хоп шема, не знам фазонова, пред рок-н-рол, да, да, пред тинеџерски, повторно кутрето. Да. Нема тоа, тоа си беа нека жива. Обожуваш смирениќиња. Уживам, да. Да, да и нипце помеѓу запчињата што ми го оперира, ако имав некои 4,5 годинки и сами ми се споја после тоа забита, немав ни носев, ни протези, ни ништо. Тоа беше специфично и така имав интересен терес, што викаат сачмарка усреди. Еве ги мама и тато. Да, тато со две специјалности, кога сакавме да го напоменаме. На Бајага на На Бајага? На Бајага. Па добро, да, фризурата, точно, фризурата така, да. Ова е во градскиот парк, Луна парк, надзира од позадина. Тогаш кога имавме Луна парк, сега не. Да, да. Омиленото место во кое што пораснав и први чекори правев и останав доследно да излегувам. И како тинеджерка таму и да настапувам на школка и Маракана Карши, значи место кое што Ептен ми го имал значено, онака, животен маркер. Тука се многу се сами да, објаснувачки да. Фотографиите на одредени да. Моменти. Се надевам еве дека и доста генерации сега израсна малку без Луна парк, се надевам дека и таа тема ќе отвориме ќе имаме. Ајде да одиме со фотографиите кога сме веќе кај детските денови, внуката кој што спомнавте, доктора да ги погледнаме режија фотографиите од докторот. Од докторот тешко ќе погледнеме затоа што веројатно и да ги имав, ќе беа во црно-бела. Така. А вие се претходните што ги најдовме ние. Може ли ги пуштите така на што е внуката негова? Внуката сте ги нашле вие, јас не ги донесов. Така да и добро што не беше облигаторно да донесам од детството, стварно тешко ќе се дигитализира тие да ги покажаме со оглед на не, во живо, годините. Може да покажете и во живо, да, ги носат некои од гостите и вака. Во ред. Од внуката па нема, ово е од работа. Па добро, и нем, да, нема потреба овие да ги нешто повеќе да се коментира. Да ги коментирам, да. Јас ги чекам.
професијата со која што се занимавам не ни дозволува да покажеме слики токму од работното место, од операцијата маса или од салата, а тоа е местото кај што ние го поминуваме денот, векот и така и се оно што го работиме, сатисфакцијата е таму. Меѓутоа, и добро што нема потреба, така тоа се сепак експлицитни фотографии, меѓутоа се сведоци за една професија која што сите хирурзи на некој начин, сега ќе зборам за мене, нели? Да, така е, така, зборувам. Сакам да потензирам значењето на таа професија и овде и секаде во светот, дека оној што се... Да, ој, добро, осте професијата, ова е мојата внукичка, која што на 2 февруари наполни 3 годинки и ова е првиот незин ден во градинка, тргна пред 2-3 дена. Голем поздрав до Дена, Стефани, Емилија. Каков дедоста? Строг, попуслив? Или? Најпопуслив на свет. На свет? Знаете како викаат, дека децата се создадени да ти донесат внуци? Да. Затоа што така е. Со своите деца, немате толку време, во екот на создавање и правење кариера, не им пружаш ни дел од она што на внуците и внуците. Баш така. И потоа се велат и помилиот. Ова е фамилиарна слика. Да. Лево е снашката Емилија, докторка на биохимија, Стефан, работи, би рекол, кај мене во градска, што е малце непотистички, нели? Меѓутоа е примен пред да станам директор. Така го наштелувам. Имал човекот квалификации. Така го наштелувам. Така, да биде, така. Да. Така, да. На почетокот на кариерата бев многу, односно додека студирав, една верзија имав према сите докторски деца, студенти, седнати во првиот ред, и према начинот на кој што ги завршуваа студиите. Меѓутоа, стигна сина да стане доктор. И сега малку... Не ги смерив ставовите, меѓутоа се обидував да не видам таков родител. И добро што па у ствари не сум ни професор, за да можам да толку многу влијам на некои негови успеси што во последно време се евидентни. Ајде да не збориме сега за фотографија. Добро, додиме и со фотографија, професорот Владо. Да кажам само за добро за на докторот, како вели една, ја кажам, ќе преведам на македонски, вашите деца, вика, не се ваши деца. Тоа се синови и кирки, кои во односно на животот кој живее сам за себе, односно има една траекторија. Така да, јас не сум, се уште немаме немам внуци, меѓутоа предпоставувам дека е така. Здрави, да, фала многу. Благодарам. Што сакав да кажам, немам јас слики од младоста, не знам зашто, што едноставно нема време, нема време. Меѓутоа, како дете да ви кажам искрено, со се се занимавав. Значи од почетокот оде во рецитал во Григор Прличев. Прекрасно рецитирав, на пример Сердарот од Григор Прличев, прекрасно рецитирав. Браво. После тоа оде во хор во гимназијата Раде Јовчевски Корчагин. Оде во игрорна секција. Тренирав кошарка во МЗТ Скопје. Браво. Ги обожавам Драган Кичанович и Славниче, кој ги памтат и таа генерација и така натаму. Меѓутоа сега овие слики се малку по вака од има од мојата. Ајде да ги видиме. Да. Да. Е сега ова е сопругата во Виена. Тоа се вика Донау, а Донау тоа е значи вака една висока ова кула од која се гледа цела Виена, има ресторан горе кој што ротира, и може да се седи. Мислам, предпоставувам дека биле многу мина. Надвор од професорските. Да, надвор, тоа е, Динови... да, Елизабета, да, поздрав, Елизабета. Да, ова се само дел од книгите, кои што се објавени. Добре. Да, една ја имаме и тука во студија, да, едната, точно. Да, така? Она е Essentials of Medical, ви ја покажав, а лево таа е Fundamentals. Сите сушно се објавени во Springer, да, да, тоа е издавачка компанија. Ова е во Тајланд, кога после нашиот семинар со професорот Чурич од Белградскиот универзитет, кој што следи оваа емисија, го поздравувам. Поздрав и од нас. Благодарам што ме создал едноставно. Во Тајланд, значи, завршувам и ни доделуваат некои награди. Во Чианг Мај, во земјата на слоновите и земјата на насмевката, односно Тајланд како дестинација. Вие кои сте ги одбрали тие, е лево од мене, односно сега десно доаѓа на самата слика, е професорот Млаќан Чурич од Белградскиот универзитет, а до нас се сите колеги, домакините, експертите кои што учествуваа во тој Национален центар за атмосферски астрономски истражувања во Чианг Мај во 2018 година, кога бев визитинг професор во Виена. Оваа слика е токму на една брейнсторминг сесија, каде што јас ја водев на Универзитетот во Виена,
и тоа се моите колеги, професори, асистенти, постдокторанти и така натаму. Едно интернационално искуство? Да, едно големо искуство, искрен да бидам, значи сум благодарен. Метеорологијата, иако искрен да бидам, ова е университетот во Виена со колегите гости кои што дојдоа од Тајланд. Инаку јас се сакав медицината, меѓутоа ако го памтите докторе покојниот професор Масин, Александар Масин, кој што беше хирург, така, уролог. И беше еден од првите учители во градска болница. Да, јас го замолив со неговиот син, кој што е уметник, од Кочагин заедно учевме, Миро Масин, познат уметник во Македонија, и му го замолив да ми помогне да се запиша на медицина. И он се обиде таму, ми тоа време, навистина, беше невозможна мисија. И едноставно, заменов на физика и така. Така испадна. И добро сте направили, очигледно. Да. Да, па очигледно дека јас метеорологијата ми е само едноставно алатка за да ги остварам сите своји вака убавини во животот и сите хоризонти од, да речам, од Рио де Жанейро до ова само до моите колеги од Институтот за физика. Им благодарам на сите за изборот, за поддршката и така ние сме сликани во амфитеатарот овде. Кога јас се доделив една книга од овие книги на Институтот за физика. На ПМФ. Е, ова се колеги од Универзитетот во Приштина, каде што сум исто така визитинг професор на постдипломски студии од областта на менеджмент со води. И мислам да едно прекрасно искуство со прекрасни, талентирани деца, што јас на вистина им благодарам и сите се воодушевени од јас дури такви комплименти добив, amazing професор. Јас викам, па не се ни толку, се можам да кажам, мислам не е ни на одмет што се вели, меѓутоа ме изненади таа нивна топлина и таа нивна блискост и проценка дека задоволни се од курсот кој што го поминавме еден семестар од октомври до јануари. Така, така. Е, ова, да, со сопругата, ова се различни фотографии од Виена. Тоа е една прекрасна, еден прекрасен град, една, навистина, една средина метропола. Во која што 24 месеци бевме. Нема некаде каде што не бевме. Децата доаѓаа постојано. Едноставно тоа самиот универзитет овозможува. Јас таму навистина се чувствував прекрасно, колегите многу добро ме примија, бидејќи јас заменував два концепти за општа метеорологија и теориска метеорологија. Кога сте примили ви се, значи не се така ладни како што велат австрийците, се принцип, ладен народ. Не, во се малку поладен народ, меѓутоа ова е во Бразил, во Рио, имав предавање во Парагвај на католичкиот универзитет во Асунцион и на враќање секогаш трипати сум бил во Бразил, секогаш одам во Рио де Жанейро. Секогаш. Тоа е едно прекрасно, еден прекрасен град со таква душа и тука. Сте биле на сите 9 плажи? Бев во Копакабана и Панама, иако некој кажува значи, дека... Да се враќате пак. Да, иако некој кажува дека не е безбедно на дело од тие плажи, меѓутоа ние таму, ево, ове, од овде сум сликан, доле се гледа Рио де Жанейро, да. Значи од левата страна, доле, значи во ова поделно дел. Многу атрактивна. Панорамата е многу атрактивна. Да, тропска земја, ова е со кирката, значи, Сања, во Виена. Сликани сме. Е, сега, Шембрун, мислам дека е сликата. Да. Така. Та доволно слики. Е, ова ми во кабинетот, бидејќи на една слика кај што е семена, кирката не беше родена, Ирена, значи, ова е таа слика во кабинетот во Виена. Ето, само што дојдов, бидејќи немав ни книги, ни ништо, само што стапив на таа позиција визитинг професор. И потоа зедов една количка и носев книги различни од област на метеорологија да си ја пополнам, ми дадоа кабинет и да си ја пополнам. Ова е моето воведно предавање таму на приемот и така, да не ви мислам... Така, добро, пред да го заокружиме овој дел. Многу брзо ни помина некако да, времето, искрено. Имаш една семена која што фотографија, меѓутоа доволно. Доволно е, поздрав до семејството. Мислите дека е долго, но меѓутоа потоа лета времето. Она кое што ќе ви го дадам како предлог, да го пробувате овој одличен Олимпус производ, кој што е несолена урта. Можете, еве, да го искористите денеска како ваш појадок. Верам дека ќе биде одличен избор, затоа што навистина содржи одлични протеини, малку масти, кое што на нашиот организам му е... И калциум. И калциум. Се добро за коските, верче, не ли? За коските и за имунитетот, бидејќи здравјето е пред се. Инако, благодарам да се ни бевте гости. Так. Време да погледнеме еден убав музички спот со Калина.